Ние како нација имаме хроничен проблем со превентивни прегледи. Доаѓаме кога е доцна. Сега можеби не доцна за, нели, да не ме разберат погрешно луѓето, за умирачки. Но. Искрено нема да влагам во детали да кажувам дијагнози, затоа што искрено и го немам точниот одговор, но ќе кажам отсуството на превентивни прегледи. Тоа верувам важи и за другите специјалности. Ние како нација имаме хроничен проблем со превентивни прегледи. Доаѓаме кога е доцна. Сега можеби не доцна за, нели, да не ме разберат погрешно луѓето, за умирачки. Но важна е превенцијата. Апсолутно. Но, подобро да спречиш него да лекуваш. Така е. И тоа е тренд кој што со години функционира и во остатокот од светот, а не бара многу, не е тоа нешто што е финансиски захтевно или не знам што. Едноставно треба да се стане еден ден да се рече, знаеш што, ја денес треба да идам да проверам срце. Јас сум окей, ама да видам до кај сум и што сум. И не само за срце. Кај мене во дерматологијата најмногу се однесува за бенките, затоа што тие се тие тивки убици кои што често се пропуштаат во пракса и реално се тешки за детекција. И со обично гледаме кој веќе доцна.